Ова би го подвеле под вообичаен фолклор кога станува збор за преговори за толку чувствителни прашања кои се во самиот финиш или за реално постоење на проблеми кои што можат и да го урнат процесот? Поголеми проблеми создаде преточувањето на идеите во текст, бидејќи не секогаш текстот се чита подеднакво од сите страни и правните последици кои што потоа произлегуваат од вордингот на документот кој што треба да се потпише. Дали е ова очекуван податок за вас или изненадувачки? Па мислам дека изненадувачки за сите, од најмалку две причини. Очекувавте повисок? Да. Значи, се очекуваше дека нема да биде нула. 0,1 и 1 е, 0,1 и 0 е исто. Ова е стагнација на економијата, на граница на рецесија.